Железници Транспорт од 15 јуни повторно ја воведуваат железничката линија од Скопје до Белград и до Солун. За десетина дена во функција стапува експресниот воз Скопје – Солун – Скопје, кој од Скопје ќе тргнува секој ден во 4 часот и 45 минути, а од железничката во Солун во 18 часот и 50 минути по грчко време. На железничката линија кон Солун со воз ќе се патува до Гевгелија, а на релација меѓу Гевгелија и Солун е обезбеден автобуски превоз од Грчки железници, кој ќе ги однесе патниците до железничката станица и обратно. За назад, од железничката станица со автобус ќе бидат префрлени до Гевгелија, а од Гевгелија до Скопје со воз. До Солун се воведува групната понуда Сити Стар за повратно патување на релација Скопје – Солун – Скопје, со која цената на чинење на возниот билет зависи од бројот на патници кои патуваат заедно, но најмногу пет возрасни лица и едно дете. Според понудата, цената на билетите се намалува со зголемување на групата патници. Па така, ако групата ја сочинуваат пет возрасни патници, билетот за еден патник ќе изнесува 13,5 евра или 836 денари. Ако групата ја сочинуваат пет возрасни патници и едно дете, билетот за еден патник ќе изнесува 12,20 евра или 756 денари. Билетите може да се извадат на патничка благајна во станица Скопје и на патничка благајна во станица Солун. Во периодот од 15 јуни до 16 септември, железничка врска од Скопје ќе има и за Белград, со возот што поаѓа секојдневно во 22:19 часот. Повратниот билет за воз меѓу Скопје и Белград изнесува 1709 денари. Важна напомена за патниците е дека експресниот воз сообраќа до белградската железничка станица Топчидер.